резултати од досегашната работа како шеф на обвинителството за организиран криминал. Ова е главниот талут на обвинителката Вилма Русковска, со која очекува да ја добие поддршката од колегите од целата држава, кои в понеделник за прв пат ќе гласаат за прв човек на ово обвинителство. Вели обвинителството го поставив на здрави основи и тоа вроди со плод. Таа ги истакнува позитивните извештаи на Европската комисија за обвинителството што го предводи. Поддршката на меѓународната заедница, но пред се на граѓаните. Јас покажав и докажав за овој период дека нема селективност во гонењето. Значи, за сите што ќе собереме доволно докази, предметите се процесуираат. Дали припаѓаат од опозицијската партија, дали припаѓаат од партијата која е моментално на власт, и дека правдата мора еднаш за секогаш да профункционира за сите. Обвинителката од Гостиварското Више обвинителство, Деса Пуновска, дел од својата кариера ја помина во обвинителството од организиран криминал, на чие чело сега сака да застане. Беше и член на Советот на јавните обвинители. Програмата ја доставила до колегите, а со неа најавува дека ако биде избрана, ќе воведе стандарди и процедури во обвинителството, модернизација и подобри технолошки алатки на обвинителите, ќе зголеми транспарентноста и отвореност. Најавува и подобрување на соработката со другите институции, за да можат обвинителите побрзо и полесно да истражуваат. Би повела поинаков начин на работа со предметите. Значи, колегите, кога ќе ги добијат предметите, ќе имаат известен период да ја разгледаат пријавата, а потоа на колегиум би дошле со изготвен план за тоа што им е потребно за прибирање на докази, за да се утврди дали има елементи на кривично дело, меѓутоа и временски рокови, кога можат да ги превземат тие действија и до кога би ги превземале тие действија. Да ја вратиме до вербата во обвинителството. Ова е мотото на обвинителот Ермон Незири, кој е заменик на Гаврил Бубевски во Скопското основно обвинителство, каде пак работи од 2009-та, по излегување од Академијата за судии и јавни обвинители. Вели дека има капацитет да се справи со можните притисоци и влијанија, кои би дошле од сферите на политиката, бизнисот или криминалот. Програмата ја завршува со резиме дека целосно ќе се вложи за да ја подобри состојбата и да ги зајакне капацитетите на ово обвинителство. Како клучни точки на кои би се задржал се пред се подобрување на интегритетот и јавното мнение за работата на обвинителите, целосна оперативност на истражниот центар како јадро за прибирање на законите докази, интензивирање на финансиските истраги, односно финансиско истражување, паралелно со криминалистичкото истражување, транспарентност на постапките, како и јакнење несворно на кадровските и материалните ресурси на тоа обвинителство. Актуелниот шеф на Вишето обвинителство Ислам Абази е четвртиот кандидат во трката за прв човек на обвинителството за организиран криминал, но тој одлучи да не одговори на повиците и пораката на Телма. Државниот обвинител Љубомир Јовески денеска испрати порака до колегите дека со нивниот глас влијаат за подобрување на состојбите во јавното обвинителство. Верува дека ќе го направат вистинскиот избор. Сакам да ве повикам сите слободно и растоварено од било какви влијанија и притисоци да го дадете својот глас за оној кандидат кој има најдобра програма и визија за идното функционирање на основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. Во понеделник над 160 обвинители од цела држава можат да гласаат во четирите виши обвинителства и во републичкото.